Јас сум Петре Штерјов, дипломиран и магистриран пијанист на Факултетот за музичка уметност при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Вработен сум како професор по пијано на Музичката академија во градот Сан Гилан во Белгија. Универзитетот Гоце Делчев ми ја овозможи средбата со професор доктор Милица Шкариќ, пијанист, професор, истражувач и хуманитарец од светски размери, која што ме поткова со непроценливи стручни знаења што континуирано ја хранат мојата педагошка активност во еден европски контекст. Бројни се настаните организирани по современи светски стандарди од страна на универзитетот, на кои што имав можност да учествувам, а со тоа и да се калемам како изведувач, но и како академски граѓанин. Гласно ја поздравувам иницијативата за овој отворен и кариерен ден и ги поканувам сите средношколци и идни студенти да дојдат во Штип на 15 април и сами да се уверат зошто треба да го изберат токму Универзитетот Гоце Делчев како главна поддршка на нивниот пат кон професионалното остварување.